Денеска е Свети Атанасие, свет ден, кој што од памтивек го слават граѓаните на селото Влае, во кое што и јас и моето семејство живеевме од некаде од 63-та до 76-та година. Ова е една убава традиција во која што граѓаните од ова населено место колат курбан, обавезно има зурли тапани. Се сеќавам, во тоа време имавме еден чичко Илија Џамбо, задолжително бос на стопала ќе го одиграше тешкото. И ова секогаш било за нас Свети Атанас доживување, затоа што се делеше гравче, значи гравче од казан, за сите мештани од ова населено место. Општина Карпош ги поддржува овие традиционални верски празници. Свети Атанасие го слави и селото Влае, го слави и делови од Козле, Жданец, го слават и граѓаните на Злокуќани и граѓаните на Бардовци, така да гледаме да ги посетиме сите и да им посакаме среќни празници и за многу години да биде Свети Атанасие.